почитувани граѓани, почитувани новинари. По цели 19 години, државата конечно оваа пролет ќе спроведе попис на населението и домакинствата согласно сите стандарди на Евростат. Конечно, како држава, да имаме целосни, прецизни и релевантни податоци кои ќе послужат за креирање на издржливи долгорочни политики за развој. Добиените податоци ќе послужат како одлична база за градење на политики и мерки во образованието, здравството, социјалната и детската заштита, но и во земјоделството, културата и развојот на регионите и општините. Државата, институциите, пред се Државниот завод за статистика, се подготвени да реализираат успешен попис. Подршка за пописот доаѓа од нашите стратешки партнери ЕУ и САД. Само ВМРО ДПМН е против, се нешто бойкотира, попречува, саботира. Несериозно и крајно неодговорно. Иницијативата за собирање партиски подписи против законот за попис само го зајакнува она што граѓаните веќе добро го знаат. ВМРО ДПМН со Христијан Мицковски се антинародна партија која работи против своите граѓани и против својата држава. Секој пратеник од било која пратеничка група до собранието може да достави предлог текст на закон. Од тука, јасно е дека овој потек на Мицковски е само за внатрепартиска потреба и исполнување на собствените хирови. Обидете на ВМРО ДПМН да го закочи овој процес, важен за граѓаните и за еднината на државата, нема да успеат. Пописот ќе се одржи оваа пролет, ќе биде спроведен согласно меѓународните стандарди, согласно сите пракси на Евростат и Обединетите нации. По цели 19 години, Државниот завод за статистика ќе спроведе попис кој ќе донесе точни и целосни податоци за населението и домакинствата. Ви благодарам.